По повод Светскиот ден за децата со аутизам, Здружението за аутизам Центар за аутистичен спектар на нарушувања, денеска на Високата медицинска школа, пред педијатри и други медицински лица одржа предавање за тековната состојба со која се среќаваат децата со аутизам во земјава, работата на центарот во Битола кој постои една година, како и предавање на тема АБА програми и нивно функционирање при третманот на овие лица. Многу волонтери успеавме да сведиме еден добар тим кој до ден денес, тие се присутни тука пред мене, можат да кажат и самите. Сега, склоп на околности, малци политичките настани, било како, не успеавме да го направиме баш во најдобар ред центарот, но се надевам дека најбрзо што може ќе се средат работите онака како што треба. Даваме максимум голем напор да не осетат децата она ние возрасните што го работиме и на кој начин го работиме. Сепак тие се волонтери во центарот, не се вработени, а толку дават голем напор за да дадат се од себе за децата, кај децата уствари да има голем успех. И самите родители се задоволни, меѓу себе се дружат. Ефектите од примената на АБА програмите во центарот, како и раната детекција на аутизмот кај децата, препознавање на симптомите и слично беа тема на денешните предавања. Имено денеска беше потпишан и меморандум за соработка помеѓу Центарот за аутистичен спектар на нарушувања и Клиничката болница од Битола во рамки на соработка и промоција на центарот преку работата на Клиничка.